Драги ученици, добре дойдохте на днешния час по ликовно образование за четвърто отделение. Аз съм Александър Златов, отделенски наставник в Общинското основно училище Кирил и Методий от Свети Никол. Днес ще обработиме наставната съдържина. Изработка на маска от ликовното подръче, дизайн и визуални комуникации. На овой час учениците трябва да научат да я откриваат улогата на визуалните комуникации и дизайнот во комуникацијата помеѓу луѓето во секојдневниот живот, да стекнуваат искуство за изработка на дизайн, да се оспособуваат за создавање дизайн на маска. Визуалните комуникации и дизайнот го офаќаат изгледот на се оно што може да се види околу нас, сите предмети, нешта кои човекот ги користи во секојдневниот живот. Да погледнеме неколку примери, каде ќе забележиме: списание, стрип, книги, дневни вестници, брошури. Од посочените примери можеме да заклучиме дека визуелните комуникации се сето она преку што човекот комуницира со другите луѓе во својата околина. Детските списанија се наменети за деца од најразлична возраст, и тие се богати со содржини од литературен и забавен карактер. Учениците другаруваат со страниците од детските списани: Наш свет, Другарче, Росица и други. Брошура е испечатен материјал со информативна содржина. Посочената брошура ни дава информации за опасниот вирус и како да се заштитиме од него. Што е дизайн? Дизайн е обликување на надворешниот изглед на нештата околу нас, односно на предметите кои ги користиме во секојдневниот живот. Уметниците кои ги обликуваат визуелните комуникации ги нарекуваме дизајнери. Постојат неколку видови на дизайн, односно дизајнот може да биде графички, индустријски, текстилен или моден дизайн. Што е тоа маска? Маската е предмет со кој човекот се маскира, односно го сокрива своето лице или дел од своето лице. Со маската се сокрива својот идентитет и се имитира некој друг идентитет. Каде можеме да ги сретнеме маските? На роденденските забави, каде дел од присутните го заскриваат своето лице со најразлични маски. На маскембалите, како што е маскембалот по повод денот на шегата, маскембалите кои што се организираат во рамки на училиштето и други. На карневалите, каде дел од присутните дефилираат со своите маски пред публиката. Во нашата татковина најпознати карневали се Струмичкиот карневал и Вевчанскиот карневал. Маските исто така ги сретнуваме и на некои културни настани, како што се театарската представа, балетската представа и операта. На овие културни настани делот, учесниците го заскриваат своето лице со неразновидни маски. Да погледнеме неколку убаво изработени маски. Изработка на маска од картон. Потребни материјали за работа: картон, моливи, ножици, лепило за хартија, хартија во боја, дрвени боички, фломастери, ластик, конец. Пред да започнеме со изработка на нашата маска, да се подсетиме на работните постапки при обработка на картон, а тоа се: мерење и одбележување, превиткување, составување, лепење и бојање. Овде ќе посочам дека учениците внимателно треба да ракуваат со приборот за работа. Исто така, готовите маски учениците може да ги обојат и украсат по собствена идеја. Да погледнеме како можеме да изработиме маска панда. Потребни материјали: чинија од хартија или картон,
Црн картон, лента или ластик, ножици, четка за бојадисување, боја или фломастери, молив. Најпрво исечете ја вашата хартиена чинија на половина и нацртајте ги и исечете ги очите. Потоа исечете ги од црниот картон, ушите во круг, па додадете малку лепак и залепете ги. Потоа насликајте го носот и околу очите со боја или фломастери. Исечете ги аглите на маската, за да направите убаво тркалезно лице за вашата панда. Потоа направете дупчиња на страните на маската и ставете ја лентата, односно ластиката.